почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Цели осум дена Христијан Мицковски молчи. Не дава одговор на јавно поставените прашања од наша страна. Дали тајкунот и обвинет во предметите на Специјалното јавно обвинителство Орце Камчев ја финансирал кампањата на ВМРО-ДПМНЕ на последните претседателски избори? Нема одговор ниту на прашањето дали сите донации за кампањата на ВМРО-ДПМНЕ за изборите се нотирани во финансискиот извештај. Молчи Мицковски, но молчи Игор Јанушев, потписникот на сметката на ВМРО-ДПМНЕ и генерален секретар на партијата. Молкот на Мицковски, молкот на Јанушев отвара сериозни и оправдани сомнежи во јавноста. За да ги охрабриме да излезат и да одговорат пред граѓаните, ги прашуваме: дали донациите на Орце Камчев изнесуваат неколку стотици илјади евра? Ако Камчев ја финансирал кампањата со стотици илјадници евра, а тоа не е заведено во финансискиот извештај, тогаш се отвара простор за индиции за сторено сериозно кривично дело, нелегално финансирање на изборна кампања. Дали, почитувани граѓани, ова директно го поврзува Христијан Мицковски со случајот Рекет и дали можеби тоа е мотивот зошто тој посветено го брани тајкунот Орце Камчев? Ви благодарам.